Денеска владата ги објави месечните примања на министрите како и претседателот на истата. Значително е дека најниската плата изнесува 65.292 денари и му припаѓа на министерот за информатичко општество Јетон Шекири, кај кој во наведената табела е прикажано дека нема стаж ниту една година. Највисока нето плата зема претседателот на владата Зоран Заев, поточно 87.813 денари, кој што има стаж од 22 години. Веднаш под Заев, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски е носителот на највисока плата, која што изнесува 85.113 денари, со работен стаж од 18 години. Во соопштението на владата е потенцирано дека на Спасовски утврдено зголемување за 20% на платата утврдена за извршување на функцијата. Министерката за труд и социјална политика Јагота Шахпаска ја носи третата по ред титула за највисока плата, која што изнесува 74.273 денари, која што зад себе има 28-годишно работно искуство. Минимално пониски плати од 68.000 денари примаат министрите Мила Царовска, Бојан Маричик, Крешник Бектеши, Арјанит Хоџа, како и Благој Бачварски.